сметанија дека во каналот е излеано определено количество на дизел гориво во самата акваторија на каналот. Реагираме од страна на капетанија да пронајдеме прво кој е изворот на дизел горивото кое што дошло на акваторијата од каналот. Пронајдено е, веројатно се работи за еден потонат брод кој што одамна нема никакви сопственици, кој што ќе биде и дислоциран наредниве денови во координација со општина. Инаку веднаш е преземена мерка за неутрализација на нафтата со специјални средства и абразиви, така што во голема мерка каналот е веќе саниран, миризбата е отстранета и нафтата е веќе од површината скоро собрана. Сега ќе го третираме и малиот канал, а ќе се вратиме на големиот, утре сабајле ќе видиме повторно која е состојбата и ќе направиме уште два-три третмани сигурно. Дали постои опасност за езерото? Не, не, не е тоа огромна количина нафта. Нафтата се разлева една капка некаде на 5-6 квадрати, може, значи, да направи тенок филм, така што се работи за не многу голема количина на нафта, со оглед дека бродот не е одамна во оператива, меѓутоа, како ограничена површина каналот не ја пушта да излезе во езеро и останува тука и многу евидентна.